Ратевските бамбуци денеска ги бркаа лошите духови од малешевијата. Локалниот обичај во селото посветен на соборот на Свети Јован Крстител, кој со векови живее во Ратево, и оваа година ја испиша новата традиција, возобновена како карневал. Имаме од Словенија, од Црна Гора, од Република Бугарија, Русе и Перник, две екипи, имаме од Србија и од сите краеви на Република Македонија. Годинава за прв пат Ратевскиот карневал е дел од Европското семејство на карневали. Европска федерација карневалских градова на конвенција у Болу, Генерална скупштина. Минатата година Европската конвенција го прифати Берово и Ратевските бамбурци како свои членови. Затоа сум за прв пат тука и многу ми е драго. Ваш карневал, ваша манифестација е европска манифестација. Карневалските групи се задоволни што можат да ја покажат својата традиција во Ратево. Едно животно което Тоа е едно мистично животно кое ги брка лошите духови и болестите и носи берекет на народот. За прв пат сум во Берово. Многу ми се допаѓаат бамбурците. Ето се играе по загвезни. Оваа традиција всушност е порака да ги бркаме лошите духови, за да има голем берекет и благодет. Голям берекет, голямо плодородие. Ние сме куќери, се водиме ние. Куќери од Перник. Ние сме водечка група во Бугарија и сме куќери од Перник. Нашата традиционална маска е свадба и ние сме 20-тина луѓе. Свадбата ни е 20 човека. Танцот на ратевските бамбурци започна рано наутро. Годинава на минус 17 степени ратевските бамбурци го бркаа злото. Облечени во страшни маски и со клопотарци, тие ги бркаат лошите духови, а со црнењето по лицата, болестите. Ратевските бамбурци годинава имаат 30 маски. Почитуваме нашата традиција долга над 1000 години. Секоја година се правам бамбурец со мојот костум, собирани од овчи кожи. Тие се собираат во текот на целата година, се изработуваат после додека водата не е крстена, во некрстените денови во старите куќи низ целото село се собираат сите мажи во доцните часови. Малешевско Ратево живее за овој ден. Јас се чувствувам потпуно, оти јас сам го правил години това, јас сам 70 години, па това е задоволство за мене. Доаѓаме традиционално секоја година овдека да празнуваме на овој празник. Сега сме со 15 души членови од Пеленарското друштво Голачка срна. Тоа се наши парадајзовци са ни кажували оти това мора да се одржава и до ден денеска го одржаваме. И оваа година жири комисијата ќе додели награди и признанија за најуспешните маски, а на сите учесници во карневалот ќе им се доделат благодарници. Најдобрите маски, групни и поединечни, и годинава ќе добијат парични награди. Првото место за групната маска ќе добие 10.000 денари, додека поединечната 8.000 денари.